Петок, 26 мај, кратки вести во 12 часот. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски најави отворен кабинет за граѓаните во повеќе градови низ државата, меѓу кои Охрид. Идејата е кабинетот во одредени денови да го селиме наместо во Скопје да биде во некој друг град низ Македонија. При тоа граѓаните ќе можат на телефонски број или на мејл адреса да закажат средба со министерот, директорите и началниците за потреби кои ги имаат. Додаде дека комуникацијата со граѓаните е многу важна во насока на јакнење на довербата и секој еден да се чувствува како дел од безбедноста. Стапката на ДДВ од 10% за електричната енергија постепено ќе се враќа на 18%. Анализите се при крај, без при тоа товарот да падне врз граѓаните, вели вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битиќи и додава дека враќањето на ДДВ-то било најавено при донесување на мерката за ублажување на ударот од цената на струјата за граѓаните. Тој објасни дека ЕСМ дава предлог кон Евана Хоум, а потоа Регулаторната комисија за енергетика ќе донесе одлука која се очекува да се знае кон крајот на јуни. Како финале на посетата на легендите на фудбалот на поранешна Југославија, некогашните фудбалери на Црвена звезда од Белград на Охрид, на стадионот Билјанин извори одиграа пријателски надпревар. Ветераните на Црвена звезда загубија од охридските ветерани со 3:1 во надпревар, во кој резултатот сепак го имаше последното место. Многу емоции, сеќавања на едно убаво време ги споија легендарните спортисти со публиката, која и годинава имаше несекојдневна можност да се дружи со фудбалските легенди, кои беа и дел од репрезентацијата на Југославија во 60-тите и 70-тите години на минатиот век. Времето денес сончево со мала до умерена облачност и услови за нестабилност со дожд. Максималната температура во Охрид до 22 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасик. Технички реализатор Реджеп Селман.